мораме да зборуваме за да гласот на вистината се слушне и да знаеме кои сме ние, а кои беа они. За што се бориме ние, а за што се бореа и како работеа они во изминатиот период. Ама ние одредени работи не смееме да заборавиме. Ние мора јасно и гласно да кажеме кои сме биле, кои сме денес и кои планираме да бидеме во иднина. Јасна е позицијата на Социјалдемократскиот сојуз и во историјата, и во сегашноста, и во иднината. Веројатно таа звездата што ја носиме ни е таква каква што е, и таа не е само денеска, него таква била и во минатото. И таква била низ историјата на македонскиот народ, да секогаш левата опција била постојано на браникот на Македонија и на македонизмот. Затоа и кога ги гледам организациите кои што ги прават на сметка на ваташа, на историјата која што имаме и на нивниот патриотизам, јасно знаеме кои сме ние и кои се они. Па зар тие кои што го лустрираа Славко Јаневски да ми кажуваат дека се они големите патриоти, кои што Блаже Коневски го нарекуваат џуџето од Небрегово? Па тие денеска да дозволиме да ни држат предавања за македонската и за историја и за учеството на македонските социјалдемократи во нејзе? Затоа сме денеска тука со вас. Затоа говориме и ќе говориме да се направи јасна дистинкција кои сме ние, а кои се они. И немојте да го заборавите тоа никогаш. И немојте да заборавите дека стремежот на сите оние Македонци пред нас бил не 918-та да бидат плен на масата, туку да бидат рамноправен партнер на масата. Денеска имаме историска шанса да бидеме рамноправен партнер на европската маса. Денеска, за се она што не напаѓаа со европскиот предлог, имате признаен, чист македонски литературен јазик, ги следите изјавите на политичарите и во Македонија, ги следите изјавите и на светските политичари, значи мора да се бориме како народ сите заедно, да опстоиме кон нашата конечна кауза да бидеме дел од Европа. И тоа не Европа во формално-правна смисла. Ние мора суштински да донесеме вредности кои што ќе дадат квалитетен живот како што го имаат европјаните. На народот, на граѓаните им треба и мир, им треба и стабилност, им треба и соживот, им треба иднина. Мора сите да останеме заедно, да останеме сложни на патот кој што не чека.